Ноември е месец во кој зборуваме за нешто што ретко се спомнува: машкото ментално здравје. Во општество каде што од мажите се очекува секогаш да бидат силни, да не покажуваат емоции, да не бараат помош, многу често тишината станува најголемиот непријател. Бидете пример, не само со тоа колку тежина можете да подигнете, туку со тоа колку тежини во животот можете да поделите со некого.